Ниту самиот не си верува во тоа што го зборува. Таква е ситуацијата со лидерот на СДСМ Димитар Ковачевски, барем во моментите кога вели дека неговата партија ќе била сигурен победник на изборите. Според познавачите, ваквата реторика е очекувана, со цел колку-толку да го крене партиското членство во пресрет на претседателските и парламентарни избори, на кои според испитувањата на јавното мислење го очекува тежок пораз. Сепак и покрај убавите зборови и оптимизмот пред камери, според политичкиот аналитичар Александар Ристевски, и самиот Ковачевски е свесен дека го очекува тежок пораз. Донегде човек треба да го свати затоа што покажува одредена форма на оптимизам, но и самиот е свесен за реалноста, а таа реалност му се прикажува и на терен со самата, нели, трема, збунетост, непрофесионалност. Гледаме овие два дена, името му го згрешија на кајроните, баш неговите кои го спремаат, натписите му се утнати, букви му фалат, собира строго партиско членство заедно со политички функционери и мислам дека до крајот на изборите прашање дали ќе го видиме на настап на отворено. Така да, мислам дека белото знаменце е веќе во вис. Она што многумина го забележуваат во реториката на Ковачевски е и што многу често не вели дека ќе биде подобар на изборите од опозицијата, туку дека и да има помалку пратеници, тој ќе формирал влада. Според Ристевски, реториката на секој претседател на СДСМ е секогаш иста, иако оваа партија во својата историја реално само еднаш има победено на избори. Единствени чисти избори, чисти избори каде што СДСМ како политичка партија извојувала победа, тоа е на изборите 2002-та по воениот конфликт. Така да тоа беа единствените избори каде што може да се каже дека тие реално победиле. Сите други изборни циклуси, вклучувајќи го во 2020-та и начинот на кој формира влада после 2006-та во 2017-та, беше прашање на таа политичка сервилност, на тоа политичко попуштање и собирање на сите можни. Инаку сите анкети последниов период покажуваат дека рейтингот на власта секојдневно е во слободен пад и дека поразот на изборите за СДСМ е неминовен и покрај убавите зборови кои Ковачевски се обидува да ги продаде на своето партиско членство.